По пауза од две години повторно во Прилеп ќе се одржи меѓународниот карневал Прочка. За сега се уште не е утврдена точната агенда, но првично се планира карневалот да се одржи само со гости од Македонија. Најпрепознатливиот белек на Прочка, прилепските мечкари, кои се дел од касапскиот еснаф, од кои всушност и потекнува маскирањето или по прилепски преправањето, веќе на големо се подготувале, дури годинава го зголемиле и својот број. Бидејќи ние успеавме ова година и минатата да купеме дел од опремата и ова година ќе настапа во поголем број. Тие работа, без обзир на сите работи, тие и минатата година одржа посета на касапските куки. Карневалово Прочка е заснован на основа на прилепските мечкари. Традицијата е од 200 години, наречен. Се одржува и ќе одржуваме. И од Општина Прилеп се надеваат дека оваа година полека ќе се вратиме во некоја нормала. Со буџетот за 2022 биле предвидени 9 милиони денари за поддршка на повеќе културни манифестации. Се разбира, се следи ситуацијата од ова ковид криза предизвикана. Можеби ќе има измена во концепцијата што ќе значи во ограничување на едно државно ниво, а не меѓународно. И за најскоро време ќе бидат објавени деталите и пријавата и каде што ќе можат да се пријавуваат сите оние кои што се заинтересирани да настапат. Доколку се биде како што треба, во 2022 би требало да се одржат и други фестивалски брендови на Прилеп, како Пиво фестивалот, Војдан Чернодрински, Пеце Атанасовски, Мариовско-Мегленските средби, Джез фестивалот, детските музички фестивали и други манифестации од овој вид.